Жените и фотографијата е насловена изложбата на уметничка фотографија која ќе биде отворена утревечер во Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Изложбата во чест на Меѓународниот ден на жената, 8 март, ја организира Фотоклубот Куманово. На годинешнава изложба ќе бидат изложени фотографии од 60-тина учеснички од државата, дел од нив млади, односно ученички од основни училишта од Куманово, кои се дел од фотосекцијата на клубот. Годинава учесничките имаа можност да изберат дали ќе работат на слободна тема или на темата жена. Четврток во 19:30 часот, традиционално осмомартовска изложба „Жените и фотографијата“, организирана од Фотокино клуб Куманово. Во 19 часот во фоаје на Центар за култура ги покануваме сите кумановки и кумановци да дојдат на таа изложба. Ова е девета по ред изложба на која жените преку фотографијата прават вистинска револуција во осознавање на светот, која води кон рушење на поделбите, а со тоа и прифаќање на нови мислења и воспоставување на нови парадигми. Во објавата на клубот се вели дека жените сочинуваат скоро 20% од професијата во време кога било невообичаено жените дури и да имаат професија. Изложбата во Куманово ќе биде поставена до 23 март. Освен во Куманово, изложбата ќе биде презентирана и во повеќе градови од државата.